Добар ден на сите, јас сум студент на Венга Академија и добре дојдовте на презентацијата на мојот завршен проект Energy Consumption Forecaster, односно систем за предвидување на потрошувачката на електричната енергија во паметните домови. Овој проект ги покрива сите фази, од анализа на податоци па се до пуштање на моделот во продукција. Може да започнеме со првиот слайд. Во овде дефиниција на проблемот. Главниот предизвик во енергетскиот сектор денеска мислам дека високата хаотичност и непредвидливост во поединечните домаќинства. Еден вклучен голем потрошувач, бойлер или шпоред прави моментален и нагорен пик. Овие ненадејни скокови го загрозуваат балансот на електричната мрежа, па менаџерите често се принудени да купуваат скапа балансирачка енергија во последниот момент. Мојата цел беше да изградам стабилен софтверски систем кој ќе предвиди оваа потрошувачка за 24 часа однапред со цел попаметно управување со мрежата. Преглед на податоци и клучни идеи сознание. Сега за овој проект анализирав историски сет на податоци кои ја мерат потрошувачката на електричната енергија во часови за едно нормално домаќинство. За време на EDA фазата дојдов до интересно откритие дека потрошувачката не е сосема рандом, туку има строга циклична зависност од времето. Например, пиковите се повторуваат секоја вечер во истите часови, а паѓаат, например, во 3 часот наутро. Врз база на ова согледување направив фичер инженеринг, односно ги трансформирав часовите со функции синус и косинус, па за да му се помогне на моделот полесно да ја разбере оваа денонокна цикличност. Архитектура на модел и избор на алтернативи. Сега изборот на пристап и алтернативни модели го воведов со пробување на класични алгоритми како Random Forest и XGBoost. Тие извадија добри бројки со грешка околу 0,7 киловати, односно 7 мегавати, но имаат едно големо софтверско ограничување и тие бидејќи гледаат само еден чекор понапред, односно T+1, тоа значи дека знаат што ќе се случи следниот час, но не можат да ни дадат план за цел ден однапред. Па затоа решив да ги трнам настрана како алтернативи и да изгрешаме нешто помокно, поадекватно за случајот. Пристап, сегмент на Deep Learning, LSTM. За да го решам ова, изградив LSTM невронска мрежа која работи по принципот sequence to sequence, секвенца во секвенца. Ова е паметен модел со долгорочна меморија. Значи, тој ќе може да ги поврзе работите наеднаш, да не биде наместо чекор по чекор, па да не извади готова прогноза за 24 часа однапред. Во случајот, тоа е точно што и треба на една компанија за електрична енергија за да си го испланира утрешниот ден. Сега овдека гледаме како учела мрежата низ времето. Двете линии за тренинг и за валидација паѓаат многу брзо од самиот почеток, надолу. Тоа е доказ дека моделот навистина е разбрал логиката за потрошувачка и не ги запамтил податоците на памет. Значи, нема појава на overfitting. На графикот, тука се резултатите од Deep Learning, LSTM. Ова се финалните резултати и споредба. На графиконот, каде се споредуваат реалната линија и прогнозата, се гледа дека моделот добро ја погодува базата од околу 1,4 киловати низ денот, но кога човекот одеднаш би вклучил некој голем потрошувач, моделот тоа го израмнува и го ублажува. Тоа е нормално, бидејќи моделот не може да знае во која секунда некој ќе пушти некаков уред.
Затоа заклучокот е дека во реалноста треба да се соберат податоци од повеќе куќи заедно, некако вид на агрегација, бидејќи кај група луѓе пиковите се предвидуваат полесно. Интересниот софтверски дел беше како да се извади моделот од Jupyter Notebook и како да се пушти во реалност. Па, во случајот го спакува во Fast API веб сервис и го стави во Docker контейнер, за да може да се стартува на било кој сервер со еден клик. И системот на секој час прима нови податоци и веднаш ги враќа во JSON прогноза за следниот ден. Она што ми изненади при тестирањето е дека со текот на неделите паѓаше точноста, бидејќи луѓето ги менуваат навиките. Има дата дрифт, па мораме да допишеме код кој автоматски да го тренирува моделот секоја недела за да остане свеж. Заклучок е значење на бројките и влијание во реалниот свет е тоа дека нашата грешка на хартија може би изгледа мало, само 0,7 киловати по куќа или 7 мегавати, но ако таа ситна грешка се помножи со 10.000 куќи во една паметна мрежа, тоа е прилично голема вредност за операторот. Овој модел во реалниот свет би спасувал мрежи од преоптоварување, прегорување, помага и во планирање на локалните трафостаници и би штедел огромни средства за итен увоз на струја. Ограничување и идни подобрување и идни инженерски чекори, најголемо ограничување што моделот моментално ја гледа само историјата на потрошувачката, а нема идеја што се случува надвор. Па во иднина прва работа што би се додала е веројатно временската прогноза, бидејќи пример кога надвор ќе залади, сите вклучуваат грејење, па пиковите се прилично големи. Исто така со повеќе ресурси би сакал да се тестираат и понапредни архитектури, како attention mechanisms или наменски модели, како Embeds и слично. Ви благодарам многу за вниманието.